Дејане, здраво. Што е денеска ново поразлично од она вчера? Ништо не е ново, туку е само одбележување на годишнина, денеска годишнината од почетокот на руско-украинската војна, на руската инвазија врз Украина, руската специјална војна, операција врз Украина, помина дури година дена. Ако приметуваш некако многу брзо заради веќе помина, но така не мислат тие таму што се жртви на таа војна. За година дена имавме предходните 2-3 дена сублимат од двете страни за тоа како поминува таа војна од руски воен аспект, од руски воено-политички аспект и од западен политички аспект. Беше Бајден во Киев, се обрати од Киев, се обрати од Варшава, ја покажа решеността на Западот да оди до крај со поддршката на Украина. И оние две, може би, единствени колебливи држави западноевропски, какви што се Франција и Германија, односно Шолц и Макрон, кои од почетокот на инвазијата се одважија да отидат кај Путин и да бараат некаков компромис, сега и тие заговараат повеќе оружје за потребите на украинската армија. Да, да. Што е покажува една решеност на Западот да се оди до крај, од мир нима нема. Од друга страна излезе и Путин, тој упати онакви пораки, една од пораките секако е дека Русија е нападната и дека ќе се брани со сите средства. Што се укажува дека оваа војна тек допрва ќе се развива и ќе се интензивира. Она што од мировните преговори е М, од Нокеска или од Утринава, е кинескиот мировен предлог. Кина се појави со еден предлог од 12 точки, но тој ми се чини уште пред да се појави беше осуден на неуспех, бидејќи во кулуарите на меѓународните дипломатски дипломати и медиуми, веќе беше оценет кои се неговите фалинки. Ги има оние флоскулни точки за пирање на насилствата, деширење на нуклеарно оружје, цивилите, преговорите и сето тоа, почитување на територијалната сувереност на државите, но што тоа значи, секој може да го толкува на свој начин. И Русија смета дека Украина ја нападнала и Украина смета дека Русија ја нападнала. Зошто? Бидејќи со прогласувањето на четирите региони украински, тоа се Луганск, Донецк, Запорожје и Херсон, како дел од Руската Федерација, произлезе дека сега Украина ја окупирала Русија. Така да овој предлог ми се чини е само колку кинеската дипломатија да покаже, ова е моја лично мислење, да покаже дека е тука присутна, но на ова му предходеше посетата на кинескиот министр за надворешни работи на Москва, на Кина, завчера во Москва, каде што Кина и Русија си ги утврдија своите сојузнички позиции. А битно ми е како реагира Запад на предлогот на Кина, да речем. Па Западот се уште... Кина, Русија и Украина може да толкуваат, тие се воиграт и имаат... влезени се внатре. Како Запад гледа? Западот нема на никакви коментари на овој мировен предлог, бидејќи овој мировен предлог не се разликува со ништо, барем ова што излезе во јавноста сега, со ништо од она што би требало да биде за да не дојде до војната. А Западот сега ја критикува Кина, ја укори Кина, Бајден лично ја укори Кина дека доколку и помага на Русија во оружје и воена опрема, зашто има наводи, дека ќе се соочи со санкции од страна на Западот. Практично ќе ја заземе страната. Од друга страна, и Русија и Кина ја обвинуваат САД дека со испораката на НАТО оружјето во Украина, директно се вмешуваат во судирот помеѓу Русија и Украина. Значи, да резимираме, по 365 дена во војна, ништо не е сменето, само се разгорени односите помеѓу двете страни и полека Кина како да се доближува до Русија во однос, зборувам, како сојузнештво. Кина секако не се меша, но Кина е свесна дека ово што се случува во Украина многу брзо ќе се префрли на нејзин теран, односно во Јужното Кинеско море, односно Тајван. Што е со најавите на Путин сега за нови системи за напад од атомско вооружување некако? Вака, Путин го суспендираше старт договорот за контрола и неширење на стратешкото нуклеарно оружје, образложувајќи дека подолго време договорот помеѓу Западот и Русија бил западни експерти да одат да прават инспекција врз руските нуклеарни постројки,
што им било дозволувано, додека руските нуклеарни експерти немале допирна точка, не можеле да прават инспекции во западните. Но тој не е поразорно оружје сега, во земјни ракети кои... Поради тоа го суспендираше старт договорот. И рече, нема да го користиме нуклеарното оружје ако не треба, но се повлекуваме од тој договор и веќе најавува нови ракетни системи, нови ракети, дури тој така наречен Сатана 2 завчера, тоа е нуклеарна боева глава која која ќе падне фрла уште нуклеарни боеви глави. Сега вака лаички да се изразам и новинарски, и додека Бајден се обраќаше од Варшава, била извршена атомска проба со тоа, наводно, така велат медиумите, повикувајќи се на извори од Пентагон, но и од извори на Руското Министерство за одбрана, но тоа било наводно неуспешно. Велам, тоа го велат западните медиуми. Оно што може би е најстрашно, јас два дена тоа го зборувам во студија, правам текстови за тоа, е поништувањето на декретот за Молдавија, рускиот декрет за Молдавија. Од 2012 година Москва беше делумно го ја признаваше независноста на Молдавија, каде што еден дел Приднестровје дели е под контрола на руските сепаратисти. Со поништувањето на овој декрет се очекува дека Русија би можела да го окупира тој дел од Молдавија и така да излезе од задгрб на Украина за подоцна географски, ако гледате, од Приднестровје да се спушти на Одеса и на Црно море. Тоа е едно од сценаријата кое доколку дојде може да дојде до голем и големо ширење на конфликтот, бидејќи молдавската влада е проевропска, таа бара подолго време заштита од Европската Унија и од НАТО, Русите од друга страна Приднестровје не го дава, тоа е пола од, на некој начин од Молдавија. И тоа се едно што се очекуваше и денеска да се случи. Имено и самата Украина предупредува нека на годишницата денешниот ден Русите може ќе изведат некој епохален напад за да ја одбележат со тоа да ја одбележат годишницата. Иако нема да направат никаков стратешки продор, ќе направат голема тета и големи трагедии. Тоа го вели Киев. Од друга страна и Зеленски се обрати, кој само рече она во еден победнички дух дека Украина ќе победи и ќе ги врати сите територии кои се заземени, вклучувајќи го и Крим, што според многумина е нереална работа. Да се вратиме на Балканот, две теми, изјавата на Борел дека Совет за безбедност денеска ќе заседава за Србија и Косово договорот и изјавата на Додик, може би. Ајде прво Додик ќе го коментираме, Додик е подолго време појави, јасно дека е може би последното руско упориште на Балканот експлицитно отворен. Тој е лидер на Република Српска, тој се закани дека ќе се распадне Босанско-Херцеговската федерација или Република Српска ќе излезе од оваа федерација, доколку Сарајево, федералната власт во Сарајево, инсистира да се гласа и да се осуди руската воена интервенција во Украина во Советот за безбедност, да се изгласа таа така наречена резолуција против Русија. Додик подолго време, повторно ќе кажам, сакал некој да призна или не, се смета за последно руско упориште на Балканот, тој има блиски релации со Путин. Тоа не е бака за каната, може да е па и таа политичка, ама се може да се случи. Па се може да се случи на Балканот, тоа се сема сериозно. Сведеци сме на тоа дека на Балканот се може да се случи и покрај тоа што мислам дека осен овие епохални најави кои ги дава Додик за сега многу мал маневарски простор има, пошто колку што можам да приметам, Љубиша Западов е одлучен за некои работи, па овие ситни процеси, да не навредам некого, но регионот мора да го стави во една контрола и бидејќи влогот е голем, ние имаме сега од утринава и разгорување повторно и на Блискиот Исток, Израел, Палестина, има судири таму големи. Значи, полека светот влегува во една фаза на неколку жешки точки, каде што све почнува до оваа украинска криза. Знаеш, како тело, кога ќе ти падне имунитетот, одма те напаѓаат нели некакви вируси, така и ова се случува со војната. Ке видиме што ќе се случува во наредниот период, бидејќи ова се што сега го гледаме на вестове дека во наредните недели ќе има жестоки борби во Украина и ми се чини она од првиот ден што го зборуваме, а тоа е што повеќе се освојат територии, тоа подоцна кога ќе седнат на зелена маса да преговарат, ќе имат со што да располагаат, да разменуваат. Косово? Па Косово останува она стара обврска од француско-германскиот предлог, каде што очигледно Вучич и Белград
се повеќе исполнителни во однос. Дека боја дека е во завршна фаза влегува. Тоа е во завршна фаза, тие е имено... Точно, она што е предвидено е дека треба да се направи заедница на Српски општини на Косово до април. Еве го април, не е далеко. Еве го април, затоа и тој вели дека во завршна фаза, а од друга страна Белград мора до јуни да го спроведе, да воведе санкции кон Русија. И еве, првите чекори пред два дена излегува дека Србија ги откажа нарачките за руските борбени авиони, ми се чини дека беа типот МиГ. Што е доказ дека Белград полекано сигурно врти кон Запад, по-остро него што се очекуваш. Официјално Москва за сега не се произнесува на целата ова политика на Белград, но имавме протести, нели? Се најавува дека ќе има повторно протести во Белград, се најавува дека ќе бидат организирани од страна на таа Вагнер група која веќе подолго време наводно е присутна во регионот. Јас велам наводно, бидејќи немаме... Што бара Западот од Србија, што е толку тешко изводливо во Србија? Србија мора да ги воведе санкциите кон Русија. Што значи тоа? Какви санкции? Колку е Русија зависна од извоз или од употреба на газ? А не е зависна, вака, политиката која Вучич ја направи зимовска во пресрдна зима. Само да кажа, може тоа лесно да го направи без последици, може да се... Да, но мора, оно што највеќе Србија е пречка у целата приказна на тој француско-германски предлог, практично е да ги дигне блокадите во меѓународните организации за да може Косово да аплицира и да биде членка. Совет на Европа да биде членка, обединете на... Тоа повеќе ги боли за што односно кон Русија. Од друга страна, многумина оние опозиционери во Србија сметат дека Белград греши и дека треба да му дозволи на Косово да влезе во меѓународни институции. Не, не само во Совет на Европа, тука е во Интерпол. Има една дебата во Србија дека е добро Косово да влезе во Интерпол, така да оние криминални активности кои се случувале во минатото и се случуваат, ќе ги стави под контрола, бидејќи важи она приказна дека на Косово има многу неразјаснати случаи од времето на војната, од времето на криминалот. Иако двајцата се таму веќе. И она што може би Србите најмногу сметаат дека со дозволата на Косово да аплицира во меѓународните институции, практично, де-факто, ќе ја признае Косовската независност. И тоа е она која е најголема пречка на Белград. Од друга страна, Белград сакаше во духот на она време, јас се ти кога раснавме на бивша СФРЕ, кога тогашниот председател Тито беше помеѓу двата блока, се обидуваше и Вучич подолго време да биде помеѓу Западот и Москва. И Кина седеше на три столици, ме се чини. Со Москва имаше одлични односи, со Кинезите имаше одлични односи, со Западот имаше одлични односи. Но сега дојде време кога мора да се одлучи. Ситуацијата го стави така. Тој пред месец дена веќе излезе и рече кој е планот на неговата влада. Значи рече дека мора да се оди кон Европа, бидејќи од Европа зависат евроинтеграција и инвестициите. Има дел од српската јавност и политичари кои се против таа политика на Вучич, некои се проруско влијание, некои се многу опозиционери. Така да ќе видиме, тоа ќе биде во Белград. Многумина сметат дека ќе има жешка политичка пролет, бидејќи самиот Вучич најави дека во септември е подготвен да иде на воредни избори. Да, благодарам за ова запознавање со тебите во светот и во регионот.